Продолжениот викенд за велигденските празници ќе ги исполни туристичките капацитети во Охрид, како што велат од туристичките агенции, со оглед на тоа што оваа година и католичкиот и православниот Велигден се слават во исти ден, веќе има најави за голем број на резервации. По традиција најбројни ќе бидат гостите од соседството, но и од подалечните земји. Поголем број на туристи очекуваме за велигденските празници, со оглед на тоа што оваа година се заедно и католичкиот и православниот. Имаме голем број на најави, доста резервации, така да очекуваме дека Охрид ќе биде добро исполнет за велигденските празници, што ќе биде еден добар показател за каква туристичка сезона ни следува за оваа година. Сепак, повторно најголем број се од соседството, резервациите, меѓутоа не се исклучени и доста странски гости од европските дестинации. Добра посетеност со гости за велигденските празници се очекува и во Струга. И таму најбројни ќе бидат гостите од соседството. Велигденските празници гости од Албанија, од Бугарија и од Грција. Од поблиското обкружување, сепак се тие сѐ уште, барем на нашиот регион, мислам конкретно балкански, не само Македонија, сѐ уште се фамилијарни празници, се празнуваат во кругот на семејството и веќе ако се патува, се патува на дестинација која нема да одземе многу време. Туристичките работници велат дека исполнетоста во Охрид и Струга за велигденските празници со гости ќе биде добра најава за тоа каква туристичка сезона ни следи. Во неодамнешното интервју со директорката на Агенцијата за развој на туризмот во Република Македонија, Лела Крстеска, изјави дека во 2016 година имало зголемување на туристи за 5% со однос од 2015, додека во 2017 Крстеска најавува дека бројот на туристи ќе се зголеми за 20%.